празнични денови, здраво и сладко. Изненадувањето ве чека на каса. Вако е закон. Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Јубилеј достоен за почит. Научно-истражувачката установа Хидробиолошки завод одбележа 8 децении постоење. Започна празничната програма во Охрид. На новогодишната ноќ, охриѓани и гостите ќе слават со Мојсовски, Лоба и Компас бенд. Приватните станоиздавачи кои издаваат легла во згради бараат промена во законот за легално да работат. Родителите бараат да се обележат пешачките премини за поголема безбедност на нивните деца. Промовирана втората годишна ревија на порталот Охрид Ньюс. Ова е само дел од тоа што го подготвивме за денешното издание на Дневникот, кое што започнува веднаш по временската прогноза. Гледајте ТВМ. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Во нашиот град денес преовладуваше претежно сончево време со максимална дневна температура од 10 степени. Воздушниот притисок изнесуваше 1032 хектопаскали, слаб североисточен ветар. Во четврток, Централна и Јужна Европа ќе останат под влијание на антициклонот, кој веќе подолго време е блокиран над овие простори, условувајќи претежно стабилно и надпросечно топло време. Продор на влажна циклонска маса ќе ги зафати Велика Британија, Бенелукс, како и делови од Северна и Североисточна Европа, условувајќи нестабилно време со врнежи од дошт. Стохолм со 6 степени ќе биде најстуден европски главен град, додека пак Атина со 19 топлиот. На Балканскиот полуостров утре ќе дојде до зголемување на облачноста, па така времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, освен во јужните и приморските предели од полуостровот, каде ќе биде претежно сончево и топло. Максималните дневни температури ќе се движат од 6 до 16. Во Македонија во четврток во утринските часови ќе има појава на магла која ќе ја намали видливоста и за помалку од 50 метри. Долж по Вардарието, како и во Штипскиот и Кочанскиот регион, маглата ќе се задржи и предпладне. Во останатите предели од земјава времето ќе биде сончево и топло. Утринските температури од минус 5 до 2 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат до 5 односно до 17 степени. Во Охрид утре по студеното утро во текот на денот не очекува претежно сончево, утринската температура од минус 1 степен, додека пак максималната дневна температура ќе достигне до 10 степени. Во наредните денови во Охрид продолжува сончевото и надпросечно топло време. Утринските температури од 1 до минус 1, а максималните дневни од 8 до 10 степени. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Една здравствена установа Захариевски. Нов 4D ултразвук. Прегледи за трудници. Гинеколошки прегледи. Прегледи на дојка, инвитро оплодување, сите испитувања на едно место, остарувања. Добре дојдени сте. It's in the smallest details. The answer. How is Husqvarna chainsaw durable and at the same time lightweight? And how can a XP chainsaw from Husqvarna help you work both faster and safer? It's in all those small engineered details. Husqvarna. Ready when you are.
Хотели Тетино со богата понуда за новогодишните празници. Пред новогодишни забави во прекрасен амбиент со одлична музика и избор од две менија за само 550 денари. За новогодишната ноќ, незаборавна забава и вкусно мени со неограничен пијалок за 3000 денари. Резервација Кей Македонија и Хотел Тино Свети Стефан. Не сте сигурни кое моторно масло е соодветно за вашиот автомобил. Обратете се кај експертите за масло Пенасол и решете ја дилемата. Единствено масло на пазарот во Македонија кое е произведено во Германија. Телефон 02-310-9258. Достапно во сите подобро снабдени продавници за автоделови во Охрид и Струга. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en veux pas. Offrez-moi du personnel. Печатарска куќа Letra Design. Проверено е. Добро вечер. Прво издание на дневникот на ТВМ. Хидробиолошкиот завод од секогаш бил и останува расадник на меѓународно признати научници од областта на лимнологијата и другите научни дисциплини и секогаш ќе дава голем придонес во науката. Ова го истакна професор доктор Сузана Патчева, директорката на институтот на денешната свеченост по повод 8-деценискиот јубилеј на ова јавна научно-истражувачка установа. Хидробиолошкиот завод од Охрид денес одбележа 80 години од неговото основање. Првиот човек на установата, професор доктор Сузана Патчева, подсети на почетоците од основањето на институтот во далечната 1935 година. Исто така изнесе хронолошки податоци за формирањето на овој институт, кој е формиран на иницијатива на Синиша Станковиќ, еколог, лимнолог и најпознаткото езеро. Ендемични видови риби и полжави во Охридското езеро откриле 20 познати зоолози од Универзитетот во Виена. Штајндахнер во 1892 година и Сторани во 1894 година, за да потоа загребскиот зоолог Спиридон Брусина пред светската биолошка јавност ги истакнал значењето на тие откритија. На денот на ова годишни раз од поглед кон иднината и перспективите што таа ги носи, ова годишнина ни овозможува минатото и да се потсетиме на сите претходни генерации кои што години наназад ја формирале формирале заводот, односно ја формирале неговата денешна физиономија. Нивниот голем придонес и наследството што ни го оставија нас, ни ја отпуска понатака да го градиме и да го развиваме и да го пренесеме на следните генерации. 29-годишното искуство на професор доктор Трајче Талевски зборува дека институцијата историски успеала да обстои во три држави со својата долгорочна програма за заштита на Охридското езеро. Академик професор доктор Синиша Станковиќ ја свати суштината и убавината и значајноста на Охридското езеро како единствен екосистем во Европа и со одлука на тогашната академија на таа држава извоиле средства и се оформила прво една зграда која што ја нарекле како хидробиолошка станција, која покасно преминува прерасно во институт, односно во хидробиолошки завод. Во одреден ден од делот своето постоење, хидробиолошки завод бил и конститутивен член на Универзитетот Кирил и Методи, нека 5-6 години, ако не се лажам, и некаде од 50-те години, крајот на 50-те години е самостојна научна институција. Основна дејност на хидробиолошкиот завод е истражување на сите копнени води во Република Македонија, Охридското, Преспанското и Дојранското езеро и останатите акумулации и реки.
Во теку на долгогодишните истражувања на Охридското езеро, повеќе од 800 трудови се публицирани и презентирани. Истражувањата на Хидробиолошкиот институт биле фокусирани на фундаменталната хидрологија. Тука се вклучени некои нутриенти, температура, прозирноста на водата, примарна продукција, хлорофил, флора и фауна, ендемизам, а последните 30 години следењето на состојбата со загадувањето и еутрофикацијата на езерото исто така представува една од истражувачките активности. Започна пред новогодишната програма во градов. Предвидено е да настапат многу дечиња од основните училишта и градинките, како и млади охридски уметници. Групата Компас Бенд, охриѓанецот Боби Мојсус и музичката звезда Викторија Лоба, охридски диџеј и ансамблот Билјана Јуниор ќе ги забавуваат охриѓани и гостите за новогодишната ноќ. Градоначалникот Никола Бакрачевски обелодени програмата за предновогодишните и новогодишните празници. За доста година охриѓани гостите ќе ги забавуваат групата Компас Бенд, охриѓанецот Боби Мојсовски, музичката звезда Викторија Лоба и ансамбл од Билјана Јуниор. Градоначалникот очекува за новогодишната ноќ плоштадо да биде исполнет со гости, а ветува одлична празнична забава. Очекуваме препон плоштад за време на новогодишниот дочек од она што го добивме и од туристичките агенции, и од хотелерите, како и од приватните станоиздавачи. Очекуваме Охрид оваа година да биде препон со гости за време на новогодишните празници. Најголем дел од гостите ќе бидат од Република Македонија, меѓутоа што се секако дека голем ќе биде бројот и на гости кои ќе доаѓаат од соседните држави, пред се од Србија, Црна Гора, Албанија и Бугарија. Меѓутоа најавено е и присуство на гости од Полска и Турција. Пред новогодишната програма започна од синоќа. На неа предвидено е да земат учество ученици од основните средните училишта, дечиња од градинката Јасна Ристеска, учениците од детскиот музички фестивал Распеано Рибарче, распеаните герданчиња, културно-уметнички друштва и танцови клубови. Синоќа свој настап на плоштадот има учениците од основните училишта од танцовиот клуб Соната. Инаку Бакрачевски годинашна, барем според бројот на гостите кои го посетија Охрид, тој рече дека новогодишните и божикните празници треба да бидат само продолжение на годинешната успешна туристичка сезона. Се надеваме дека новогодишните празници ќе бидат еден финален дел и ќе ја комплетираат сликата на успешната сезона која што имавме оваа година, која бележи растечки тренд во однос на минатите години, пред податоците кои што се уште се обработуваат, а кои што некаде пред нова година повторно ќе излеземе со пресезни податоци за медиумите, бележи пораст на бројот на гости за некаде 11% споредено со минатата година во бројот на гости и околу 7,6% повеќе во однос на бројот на ноќевањата. Охрид веќе е обвиен во празнично рува, затоа општината потроши околу 1 милион и 180 000 денари. 700 000 денари ќе се потрошат само за дочекот на новата година, со што ќе биде покриен и хонорарот на естрадните уметници. Приватните станоиздавачи побара измена на законот за угостителска дејност со кој ќе може да издаваат легла во стамбени згради. Неколку месеци голем број приватни станоиздавачи кои издаваат легла не добиле решенија за категоризација. Тие бараат итна промена на законските одредби и можност легално да работат. На 420 приватни станоиздавачи во Охрид чекаат ЛЕР да им издаде нови решенија за категоризација на капацитетите во колективните станбени згради. Зираше јавна расправа со засегнатите станоиздавачи, за ги чуе нивните барања со цел решавање на настанатиот проблем. На расправата присуствуваа представници од Министерството за економија, од Пазарниот инспекторат, Хотам советници. Во моментов од секторот за туризам и локален економски развој не може да издаваат нови решенија или да ги продолжуваат старите на станоиздавачите кои издаваат станови во колективни стамбени згради. Со оваа јавна расправа ќе успееме да ги слушнеме две некој предлог решение кое што понатаму ќе го предложиме до надлежните институции да биде разгледувано и да се стави значи во функција онака како што треба да биде, пред се во интерес на сите приватни станоиздавачи, а целта на тоа е од една страна да се почитува законот, дали ова што го имаме сега или евентуално оно што ќе претрпи измени, и од друга страна значи да се избегне појавата на нелегално работење, односно така наречената сива економија. Приватните станоиздавачи бараат да се промени спорниот член 46 од Законот за туристичка дејност, кој во моментов ги попречува легално да работат.
издавањето во куќи, во апартмани и во приват мора да се регулира, а не да се забрани. Значи, тоа мора стриктно да се прецизира. Мора да се регулира со председателот на Клер, она што кажуваше дека ако некој мисли дека некој занемарена, може да се воведе паушално оданочување на сите станоиздавачи, со што сите страни ќе се задоволат. Подршка за итна измена на законските одредби од Законот за угостителска дејност побара и независниот советник Павел Поповски. Поповски предложи со забрзана постапка охридските пратеници да издействуваат измени на законот во парламентот. Само треба се начин на најчесто врска. Секој кој што издава ваква дејност, кој што се занимава со ваква дејност, да се стимулират за да се плачат давачката. Тоа го треба да го интересира државата. А не држава да интересира под еден покрив, дали и не може да појде. Денешните заклучоци од јавната расправа на приватните станоиздавачи, Тлер и надлежните институции ќе бидат доставени до Министерството за економија, сектор за туризам. Се очекува до почетокот на новата туристичка сезона да се најде решение за проблемот од кој се засегнати голем број станоиздавачи. Во Охрид има 2000 регистрирани приватни станоиздавачи од мал обем, од кои 429 од летоска чекаат нови или продолжување на леглата. Охриѓани реагираат дека бојата на пешачките премини на дел од улиците во градов е избледена. Тие сметаат дека со тоа се доведува во опасност безбедноста на пешаците. Од локалната вината ја посочуваат на несовесните возачи кои веднаш по заобраќајниците, но ветуваат дека за брзо време ќе пристапат кон нивно повторно означување. Необележаните пешачки премини опасни за пешаците. Граѓани деновиве до редакцијата на ТВМ, но и на социјалните мрежи реагираат дека на дел од улиците во Охрид има необележани пешачки премини. Белата боја избледела, а нема ниту сообраќаен знак дека токму тука граѓаните може да ја поминат улицата. Тугули на пресек со 1 мај, како и на потегот кај општа болница Охрид. Портпаролот на секторот за комунални дејности Љупчо Танески тврди дека посочените пешачки премини биле соодветно обележани со квалитетна боја која се користела при обележувањето. Улицата Питугули по целата своја должина беше предмет на реконструкција во токму на оваа 2015 година. Имаше свечена примопредажба на улицата пред околу 2 месеци, со што повторно се пристапи кон поставување на таа хоризонтална и вертикална и соодветно и вертикална сигнализација. Беа обележани дел од премините, меѓу кои и овие, меѓутоа заради карактерот, односно фреквентноста на улицата, веднаш по бележењето, тоа беше Оптински инспекторат, моторните возила почнаа да се движат веднаш по бележењето, а настапи еден врнежлив период веднаш по свеченото отварање на улицата, со што се изгуби, би рекол, квалитетот на бојата. Необележаната хоризонтална сигнализација како опасна по безбедноста и животот на пешаците, особено ако се земе предвид фактот дека тие се ранливи учесници во сообраќајот, дури и на добро обележаните пешачки премини укажуваат граѓаните. Дел од прашањата се однесуваат и на тоа кој ги контролира изведувачите, дали одговорно си ја завршиле работата во однос на сообраќајната безбедност на граѓаните. Повеќе би рекол дека ова е прашање упатено кон одделението, односно секторот за јавни набавки, со оглед на тоа што тие ја изработуваат секако по наши податоци спецификацијата на тендерската документација при објавување на една строго се води грижа за квалитетот и параметрите на боите кои што се користат. Пример за необележани и пешачки премини во градов има повеќе. Танески вели, во најскоро време, доколку дозволат временските прилики, ќе пристапат кон повторно обележување на критичните точки, со цел пешаците да имаат увид во пешачките премини и користат. Промовирана втората годишна ревија на интернет порталот Охрид Нјуз. Печатеното издание ги содржи охридските личности и настани кои ја одбележаа 2015 година. На промоцијата беа прогласени и најуспешните приказни за 2015 година.
Признанието за подвиг на годината му беше доделено на меѓународниот нуркачки инструктор Милотин Секуловски, кој го реализираше проектот за пренуркување на Охридското езеро. Признанието за повеќе децениски придонес во образованието, за туризам и угостителство од Охрид, а најуспешна спортска приказна е ракометниот клуб Охрид. Најуспешен угостителски бренд е кафе барот Куба Либре, а признанието за волонтерска активност на годината му беше доделено на Сдруженијето за заштита на животни. Турското кафе за многумина е незаменлив утрински ритуал. За да направите вкусно кафе, љубителите на овој напиток велат дека покрај квалитетното кафе бакарно гезве, потребно е и љубов и почит кон личноста за која го подготвувате. За традицијата и магијата на подготвување на турското кафе за неполн час во Центарот за култура Григор Прличев ќе се одржи промоција и дегустација на турско кафе. Настанот е во рамки на соработката на Општина Охрид и Турскиот културен центар. Нашата колешка Леонела Јаковлева е во Центарот за култура и со својот соговорник ќе не информира што точно се случува таму. На дневното турско кафе ќе го испијам во друштво на госпоѓата Мелаха Тали од Институтот Јунус Емре. Госпоѓо Али, добре дојдовте во дневникот на ТВМ. И еве овде во Охрид е на промоција на турското кафе. Пошто е тоа посебно? Каква е подготовката на ова турско кафе кој што сите ние го конзумираме секојдневно, но секој не знае како тоа правилно се подготвува? Благодарам до вашата телевизија. Прво сакам да ги поздравам сите ваши ценети гледачи и уште еднаш благодарност за одстапенот простор. Институтот Јукопије во рамките на годишните активности за промовирање на турскиот јазик, култура, уметност и традиција, во ова пригода ќе промовираме и традиционално турско кафе. Благодарност до Обштината Охрид и до раководството на Домот на промоција Вечерба го реализираме во заедничка соработка со овие институции. Имено станува збор за програма, презентација на традиционален начин на подготвување на турско кафе. Две наши млади девојки, облечени во традиционална турска женска носија, ќе се потрудат на жар, на традиционален начин, како во старото време се правило турското кафе, да го пренесат истиот начин на сите конзументи кои што нели е дел од нашето секојдневие како напиток. Ќе податоци вечерва ќе имаат сите присутни и по тој повод ги поканувам сите заинтересирани и љубители на турско кафе да видат на лице место како всушност се подготвува традиционално турско кафе. Е, сега многу пати дилемата македонско кафе ли е турско кафе ли е? Затоа што турското веќе си го викаме македонско кафе, значи не е грешка ако речеме дека е македонско кафе. Абсолютно. Тоа е нешто што не зближува всушност. Апсолутно, не треба да се направи никаква разлика. Знаете, во турскиот јазик има една поговорка кафето е причина за добар муабет. Дали е тоа турско или македонско, добро е низ кафето да се има добар диалог и добар муабет. Мислам дека муабетот помеѓу македонците и турците добро ни оди. Значи, имаме многу релации, многу врски кои што ги имаме наследено што од минатото. Впрочем, тоа покажува и факт е турски гости доаѓаат овде во Охрид да го посетат нашиот град и нашите знаменитости. Какви сте тие релации, еве? Како да ги уште повеќе подобриме? Апсолутно се согласувам и јас. Тоа впрочем ние како турски културен центар имаме прилика да го вучиме во нашето секојдневно работење, бити кон турскиот јазик. Во институтот Јунус Емре организираме и курсеви по турски јазик. Во моментот имаме над 400 курсисти кои што имаат огромна желба да го научат турскиот јазик. Впрочем и голем е интересот и меѓу билатералните односи на економско, политичко, на културно и на образовно ниво. И се надеваме дека со вакви презентации и со подобро познавање на двете култури ќе ги надминеме сите предрасуди и пријателските и односи ќе ги пренесеме и на едните генерации. Ќе го заблажиме со локум. Апсолутно, вечерва сите присутни ќе имаат можност да го вкусат турското кафе подготвено на традиционален начин и засладен со турски локум. Така.
Така да уште еднаш благодарност и ја користам приликата да се обратам до сите ваши гледачи вечерва да дојда да имаме една прекрасно дружење, а потоа ќе следи да не заборавиме љубителите на турскиот филм ќе имаат можност да го гледат и проекцијата на турскиот филм со наслов Далечна можност, ќе има и македонски превод. Ви благодарам за гостувањето во Дневникот на ТВМ. Вам почитувани и благодарам што го проследивте овој наш краток разговор. Предпоставувам дека ќе биде повод да го посетите и овој настан. А ако не, тогаш дома подгответе се едно вкусно турско или македонско кафе и спите го во добро друштво и со добра мисла. Дневникот на ТВМ. Благодарност до Лионела. Продолжуваме со Дневникот. Еден од најистакнатите доктори на Охридската обшта болница, специјалистот анестезиолог доктор Наум Лјатко, заминува во пензија. Доктор Лјатко ќе остане запаметен како еден од донесоа за формирањето на уролошкото одделение при обшта болница Охрид, но и во неговиот раст во едно од најдобрите одделенија во болницата. Токму поради неизбришливите траги на доктор Лјатко, персоналот на уролошкото одделение изразија голема благодарност за неговите заложби, труд и посветеност. Неговата стручност, хуманост, искреност и честност се само дел од карактеристиките кои ќе им недостигаат и на пациентите, но и на вработените во Охридската. Во денешното ТВМ Ретро ќе имате можност да погледнете прилог од 2011 година. Овој пат на враќање на предновогодишната потрошувачка еуфорија и далечната 2011 година и проблемите на продавачите на новогодишни украси. Предновогодишната еуфорија како да го заобиколува Охрид, упатувајќи се во некоја далечна метропола. На само една недела до големиот ден, малку работи асоцираат на празнична атмосфера. Дури и бројот на новогодишните тезги е преполовен. Закупувачите на тезги не сакаат да излезат пред камера, но зад камерата велат дека секоја година се се помалку задоволни од условите под кои ги закупуваат тезгите. За оваа нова година конечно беа обезбедени и долго најавуваните типизирани новогодишни. Тезгаджиите се жалат на се помал промет од новогодишните тезги. Нема ир нити од новите типизирани. Велат, не можеме да ги покриеме трошоците, а камо ли да оствариме добивка. Ништо не се случи ниту со планираните куќарки кои покрај естетскиот изглед требаше да ги заштитат и продавачите од ветрот и студот. Име во тешки услови, тезгиве се пластични и најмал ветер може да ги преврти, а за студот да не зборуваме. Моравме да го побараме и овој син најлон за да ги покриеме, инаку ќе измрзневме. Нивното незадоволство е уште поголемо и поради висината на надоместокот кој го плаќаат. Велат даваме по 5000 денари за 15 дена, а никој не ни ги покрива трошоците за електрична енергија. Тоа сами мора да си го обезбедиме. И додека целта која требаше да ја постигнат типизираните тезги беше унифициран и современ изглед, сега на само една недела пред новата година, прашање е колку е таа постигната. Тезгите, а бога ми освен сината боја и пластиката од која се направени, типизацијата тешко да се забележи. Поплавите во населбата Воска од далечната 19 тема на вечерашното издание на Печат со Валентина Нелоска. Емисијата можете да ја проследите веднаш по Дневников. А сега да ги погледнеме и најновите вести од светот. Едната од работничките повредени во експлозијата на Истанбулскиот аеродром Сабиха Ѓокчен починала, објавија локалните медиуми. Гувернерот на Истанбул Васип Шахин потврди дека се уште не е позната причината за инцидентот. Истрагата продолжува, изјави Шахин во куса и изјава за медиумите. Повредени се две чистачки кои се наоѓале до еден и однесени веднаш во болница. Полицијата ги разгледува сите можни верзии, вклучувајќи и терористички акт. Мерките за безбедност на аеродромот се засилени на местото на несреќата, работи полицијата, а засилена е транспортната контрола во реонот на аеродромот. Сега, за сега, нема застој на летовите.
Рускиот суд распиша меѓународни бизнисмен Михаил Ходорковски и наложи негово апсење, изјави денес портпаролот на Рускиот истражен комитет Владимир Маркин. Потерницата е издадена откако Ходорковски, познат критичар на Кремљ, на почетокот на месецот беше обвинет за убиство. Руските изследници извршија вчера претрес на становите на вработените во движењето Отворена Русија на Ходорковски. На почетокот на месецот руските изследници го обвинија поранешниот нафтен тајкун во одсуство дека го организирал убиството на сибирскиот градоначалник 1998 година, а неговите приверзаници сметаат дека ова е обид за замолчување на критичарот Кремљ. Ходорковски на уште две лица, тој врз основа на обвиненијата за затајување данок, измами и пронавери и мина 10 години во затвор. Ходорковски и неговите приверзаници изјавуваат дека сите тие обвиненија се измислени и се дел од одмаздата поради политичките амбиции на бизнисменот. Тој беше помилуван од рускиот претседател Путин во 2013 година. Ходорковски, кој сега најголемиот дел од времето го поминува во Лондон, го критикуваше системот на Путин, порачувајќи дека е подготвен, доколку го повикаат, да се врати да ја предводи Русија во време на криза. Грчкиот парламент на синоќа усвои предлог закон за граѓанските права со кој се овозможува склучување цивилно партнерство меѓу припадниците од ист пол и покрај противењето на некои политички партии како и на Грчката православна црква. На седницата кусо по полноќ 194 од скупно 300 пратеници во грчкиот парламент го поддржаа предлогот исти права да им се дадат и на хомосексуалните двојки, пренесува Тањук. Грчкиот премиер Александр го затвори кругот на срамот за државата, иако грчките власти во 2008 година овозможија склучување на договор за цивилно партнерство меѓу хетеросексуалните двојки, тоа не се однесуваше и на хомосексуалните парови, што Европскиот суд за човекови права во 2013 година го прогласи за дискриминација. Најновото истражување покажа дека во серијата руски воздушни напади во Сирија загинале повеќе од 200 цивили и само неколкумина милитанти. Во извештајот објавен денес фокусот е ставен врз 6 напади извршени во изминатите 3 месеци во сирските градови Хомс, Идлип и Алепо. Амнести оценува дека руските напади намерно имале за цел стамбени делови и амбуланти, и оти притоа се користеле касетни бомби. Москва ги отфрла ваквите наводи. Ова беше се за денес. По дневникот, не забравајте, следува емисијата Печат. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.